Тага, солзи, свеќи и цветиња за жртвите во вчерашниот масакр во основно училиште во Белградски Врачар. 24 часа по овој грозоморен чин во кој беа убиени 8 ученици и обезбедувач, во училиштето голем број ученици и граѓани се собираа за да им оддадат почит на загинатите и повредени ученици и наставници. Иако има голем број луѓе, пред училиштето владе апсолутна тишина. Се слуша само плачот на присутните. Во меѓувреме во јавности испливуваат мотиви за настаните кои предходеа на трагедијата. Еден од учениците рече дека добил SMS порака со фотографија со пиштол предходниот ден. Предходно 13-годишниот убиец бил на роденденска прослава со повеќето од застреланите ученици, меѓу кои и девојче во кое наводно тој бил заљубен, а која за жал е дел од убиените. Телевизијата Пинг дојде до информација од пријателите блиски од семејството на Коста, кои се сомневаа дека тој бил под влијание на црна магија или секта. Две дечиња кои го преживеа нападот се уште се во критична состојба. Останатите кои исто така се здобија со прострелни рани се во постабилна состојба. Меѓу нив е и наставничката по историја, на чиј час упадна 13-годишниот Коста Кецмановиќ. Од Белградскиот ургентен центар вела дека тројца од четворицата повредени се будни и се во стабилна состојба, а лекарите постојано разговараат со нив. Станува збор за двајца ученици и еден наставник. Што се тиче четвртиот пациент, што се однесува до четвртиот пациент, тој дојде со тешки сложени прострелни повреди на градниот кош, вратот и кичмата. Имаше две операции, подобро е будене, но мораме да бидеме многу внимателни. Денеска ќе имаме серија прегледи и сканирања за да ги видиме ефектите од операциите. Во целата трагедија исплива и двајца професори кои се херои. Наставник по географија и наставничка од пониските класови кои во моментот на масакрот одржувале настава, веднаш истрчале кон училницата од каде се слушнале стрелите и почнале да им помагаат и да ги евакуираат повредените ученици. Реагираше бргу, ги изнесуваше на раце, децата беа крвави, вистински херој, зборуваат колегите за наставникот по географија. Наставничката од пониските одделенија за опасност разбрала од повозрасен ученик кој дошол да ја спасува помалата сестричка која учела во тоа одделение. Веднаш ги зела децата од своето одделение и ги однела во салата за физичко воспитание. Ги заклучила во една просторија за да не може никој да стигне до нив. По смирувањето на ситуацијата и апсењето на 13-годишниот ученик, учителката ги извела децата на сигурно надвор од училиштето. Реконструкцијата на настанот покажа дека 13-годишниот убиец кој тргна во крваво дивење испукал 57 куршуми. Истрелите беа фатални за 8 ученици, 7 девојчиња, едно момче и еден чувар. Овој масакр важи за најсуровото детско масовно убиство во историјата на Балканот. Убиецот сега е во психијатриска болница. Неговиот татко пак е уапсен и веќе му е одреден 48-часовен притвор. Шокантно е што обвинителството во Белград кажа дека убиецот не може кривично да се гони зашто тој нема се уште 14 години. Инаку српскиот председател Александар Вучиќ предложи мерки да се намали лимитот за кривична одговорност од 14 на 12 години. Во меѓувреме просветните работници во Србија најавија и штрајк во училиштата.